Видете, поминавме една и пол недела, скоро две недели, добри припреми. Одработивме напорно, покажавме сега на натпреварите во Ромања две слики, една многу добра и една не толку многу добра, но беше очекувано, имавме долг пат, долга недела, напорна недела и беше очекувано да паднеме малку во вториот натпревар. Сега не очекува малку порастеретена недела. Работиме уште три дена пред натпреварот со Естонија и во недела со Чешка. Не очекуваат тешки натпревари. Од денеска ќе почнеме да ги скаутираме естонците и чешката репрезентација. Се работи за репрезентации кои се квалитетни, кои играат долго време во Европската лига, но исто и они играат со подмладен состав како нас. Се може да се случи, ќе дадеме максимум да израдуваме македонската публика, играме дома, се надевам на полна сала и се надевам дека ќе покажеме една добра игра со добра атмосфера, зошто да не и да направиме една, па зошто да не и две победи.